Сумата на тендери во 4 очилани пораснала за 16 милиони евра, со што од буџетот вкупно се одгледале 46 милиони евра во нетранспарентни јавни набавки без оглас. Дури 80% од вредноста на овие договори се на АДЕ, Електрани, МВР и МОН. Електрани се лидер со над 30 милиони евра за механизација за ископ на јаглен, покажува извештајот од редовниот мониторинг на јавните набавки спроведени во периодот од јули до декември 2021 година на Центарот за граѓански комуникации. Мониторингот укажува на проблемот дека управните контроли од страна на Бирото за јавни набавки не успеваат да се наметнат како механизам за спречување и санкционирање на корупцијата во јавните набавки. Зошто го констатираме тоа? Затоа што и трета година поред Бирото нема доставено ниту една иницијатива за кривично гонење врз основа на спроведените управни контроли од нивна страна. Понатаму расте бројот на жалби од страна на фирмите до Државната комисија за жалби по јавни набавки, но како што подоцна во нашиот извештај нотираме, врз основа на анкетите со фирмите, дознаваме всушност дека сепак многу мал број на фирми се жалат до Државната комисија за жалби по јавни набавки, што е последица на се уште високата недоверба во оваа институција. Центарот за граѓански комуникации спровел и анкета со фирмите кои учествуваат во постапките за јавни набавки. И од нивното искуство произлегува дека секоја фирма смета дека многу често или секогаш во јавните набавки има корупција. Само 34% рекле дека има ретко корупција, а 14% сметаат дека нема корупција. Овој процент што секоја втора фирма вели дека има често или секогаш корупција во јавните набавки е загрижувачки затоа што всушност ова не е перцепција на фирмите, туку е резултат на нивното директно искуство. И кога ги прашуваме, да кажам, каде ја гледаат корупцијата или кој вид на корупција најчесто се јавува, се изјаснува дека таа резултат на некои врски се мисли пред се на политичките врски. Две третини од фирмите се изјасниле дека или признаваа дека има договарање во постапките за јавни набавки, што е нешто што е загрижувачки, што подразбира ова договарање, значи признаваа дека всушност се договараат за поделба на пазарот, а тоа е се договараат која фирма на кој тендер ќе учествува и како да ги држат цените повисоки од колку реалните на пазарот. Договарањето на фирмите би се спречило доколку институциите го послушале Бирото за јавни набавки, кое уште лани испрати известување да не ја користат електронската аукција, бидејќи генерира злоупотреби и аномалии. Но и покрај тоа, во 90% од тендерите и понатаму се користи електронската аукција, објаснува Факич. 10 милијон.